Добар ден. Прво од срце искрени честитки. Почитуван премиер Зоран Заев, почитуван министер Трајан Димковски, почитуван инвеститор Мехмед Џемаиловски, почитувани присутни, чест и задоволство е што денеска ја отвараме првата најголема инвестиција која е реализирана со средствата од ИПАРД програмата, од почетокот на имплементацијата на програмата па до ден денес во Република Северна Македонија. Навистина е гордост да се види ваков објект. Оваа инвестиција е добар пример дека со помош на средствата од ИПАРД 2 програмата во Република Северна Македонија се градат нови, се модернизираат постојните капацитети, со еден збор, со средствата од европските фондови и со, секако, домашно кофинансирање, го модернизираме домашниот агросектор и го приближуваме до европските стандарди. Оваа инвестиција е инвестиција каде што има поврат на средства од 2 милиони и 70 илјади денари, од кои што 20 евра, се извинувам, цифрата е голема, значи, 2 милиони и 70 илјади евра, од кои 20% е национално кофинансирање, а другите се од ИПАРД фондот. Со овие средства, де е доказ дека инвестициите кои што имаат капацитет можат и треба да се поддржат, бидејќи Република Северна Македонија знае да ги препознае, владата знае тоа да го цени, знае да го поддржи, а исто така ова обезбедува максимално искористување и на ИПАРД средствата. Преку објавените повици од ИПАРД 2 програмата, успеавме до денес да склучиме 1355 договори по сите мерки со вкупна вредност од 31,5 милиони евра. До овој момент Република Северна Македонија има искористено, ставено на располагање на економијата 39,5% од вкупно расположивите средства од оваа програма. Така да, ние, освен што ставаме на располагање средства и ги враќаме кај инвеститорите, веќе се исплатени 814 договори во вредност од 13,4 милиони евра. Во време кога домашното производство треба да се прилагоди и приближи на европските стандарди, ова е навистина правата поддршка. Со јакнење на домашниот агросектор, претпријатијата стануваат многу поконкурентни, се отвараат нови работни места, домашните земјоделски производи добиваат додадена вредност, која позитивно се одразува на бруто домашниот производ. Ги охрабруваме сите стопанственици да аплицираат за добивање на средства преку ИПАРД 2 програмата. Направивме сѐ да ги поедноставиме и забрзаме процедурите за искористување на средствата, а со тоа и да го зајакнеме нашиот агросектор, нашата економија, да помогнеме на средните, малите и микропретпријатија да можат да го развиваат нивниот бизнис. Ви благодарам.